našom pad. Če to možemo da Тешка утакмица како сите до сега. Немаше многу изненадувања, сме играле многу пати со Австрија. Така и ова, бевме спремни за нив. Имаат они добро светско, играат подобро од порано. Беше тешко, водевме па се враќа они неколку пати така, но на крајот го зголемивме водството и тоа го претворивме во победа. Па, ни Словенија нема да ни е нас некоја нова репрезентација. Сме играле со нив, ги гледаме често, сега ги гледавме исто. Значи, мислам дека добро играат ракомет, спремна репрезентација. Мислам дека ќе ни биде најтешка утакмица до сега, иако игравме веќе со Хрватска. Ќе ни биде тешко со нив, но со добра одбрана, со малку среќа и мислам дека може да ги поминам. Па имаат тие они плеймейкери. Пола екипа им се плеймейкери, мислам дека од нив доаѓа најголемата опасност, паметни играчи, знаат со топка, знаат без топка. Нив ако го испречиме, мислам дека ќе ги победиме.